Март, месецот на жената со посебно издание на Охридските приказни во Форт Кафе, посветено на сите силни и успешни дами. Зад неа се 30 години успешна женска предприемачка приказна, председателка на Советот на жени предприемачи, координатор на национална платформа на Југозападен регион за женско предприемништво, председателка на кластер ТК1 за туризам и 25 години едукатор и практичен обучувач во дуалното образование. За тоа каков сакаме и каков може и треба да биде Охрид, затоа што Охрид сме сите и сите сме Охрид. Форт Кафе, четврток, 23 март од 19 часот. Охридски приказни со Сузана Наумовска. Заш Охрид е градска приказна. Јас сум Сузана Наумовска, родена 23.3.71, веќе во тие златни години, кои што сите ми ги кажува колку се убави. Да ви кажам дека моето дејство беше Германија, откаде што најверојатно имам денес дисциплината задржано како карактер. Порасна во село Лескоец, каде таму добив основно образование. Можам да кажам дека тој животен дел ми е многу драг. Растев во етнотуризам, кој што сега е стварно во Охрид, мислам, една популарна адвенча туризам. Се школував средно и многу рано, да ви кажам, заплива во брачните води, но рано заедно, паралелно родив и деца и станав жена предприемач. Че можам само една порака на охриѓани, дека не мора негде странство да заминете, за да можете паралелно да бидете и мајка, и сопруга, и пријателка, хуманитарец, жена предприемач. Сето тоа можете да го скоцкате све заедно и да останете во вашиот најубав град Охрид. Завршив како биохемичар и мојата првична професија беше лаборант во Охридската болница и 90-тите години. И јас, да ви кажам, напуштив и во транзицијата отворив приватен бизнес, козметички салон кој што првенствено беше, а сега прерасна и во едукативен центар, каде работам во дуално образование со средното училиште ЕМУЦ, а се разбира и 25 години сум едукатор во Работнички универзитет, каде работев на преквалификација на возрастни, работев со социјално ранливи категории, жени, например, кои што се самохрани мајки, некои кои што треба буквално во својот живот можда да направат промена. 30 години веќе држам сопствен бизнис, го менаџирам, над 2000 ученици едуцирав, кои што не се само овде во нашиот град, во околината, во нашиот југозападен регион, тие се веќе и на запад. Како ги кршев табуата и ја развивав својата собствена професија, често бев повикана да бидам на мотивацијски говори, што значи жена предприемач. Од тоа многу излегоа активности како председател на кластер за развој на туризам, бидејќи дел од мојата професија велнес и спаја анимација во туризмот, кој што понатака имавме дестинацијски менеджмент, Еразмус размена има во Италија со ученици, кои што повратно посетата ни ја направија во Охрид. Имавме и општествено одговорна акција каде во гериатрија им направивме еден убав момент среќен ден. Работевме со децата Свети Климент во нашиот град, правевме среќен ден за Маскембал од 1 април, каде ги спојувавме вештините на учениците, а правевме многу убав ден маски не само на децата со посебни потреби, ќе нагласаме на хуманитарна акција која исто одеше преку Лајонси и преку Изида. Што значи дека многу често хуманитарно може да направите акции преку Велнес и СПА и онака сите мислат дека можда нашата професија е за одредена популација. Не. Вие можете буквално од најмали до највозрасни ранливи категории на групи да им помогнете. Како жена предприемач, моментално сум координатор на Југозападен регион, со што да ви кажам, со голема чест и задоволство можам да кажам, веќе пред 8 март се формира и Советот на женско предприемништво, каде ме изгласа за председател, си добив уште една голема одговорност да ви кажам. Многу ми е драго од сево ова, што низ град веќе жените предприемачи сами сакаат да се вклучат и да работат во овој совет. Ме застануваат, прашуваат, имаат многу идеи и ево еден апел, сите можам да ги поканам. Советот е отворен, не само за жените предприемачи, за сите институции, невладини организации и за сите жени буквално кои што можда немаат храброст да влезат во овој сектор, ние сме тука да менторираме и да им помогнеме.
Да се биде жена предприемач е 10 пати да измерите, но кога ќе решите да пресечете, да зачекорите храбро во тие води. Многу често нема да имате поддршка од околината и од луѓето, поготово 90-тите години. Да ви кажам, сами треба да пронајдете инвестиции, сами да креирате бренд и политика. Мене ми е многу драго и Зида, Божица на преобразба и убавина, што стана бренд, што сега може да се пофали со 30 години бекграунд и по тој повод многу сум благодарна на Форд Кафе, на Супер Радио, на сите, ево така што издвоја ова интересна приказна, која што е многу кратко времето да може се да се каже, но ние сме тука буквално присутни да помогнеме да има многу вакви приказни во Охрид. Сами креирате политика, сами креирате бренд, кршите табуа на пазарот и буквално понатака луѓето ве препознаваат и добивате меѓународни признања. 2017-та, че после 25 години можам да кажам работа, добив жена на 21 век меѓународно признание, а 2022 во бар добив Power Woman Family Friendly. Јас се гордам на овие награди и затоа сега се фатив на ова улога за Советот на женско предприемништво. Буквално многу млади жени предприемачи кои што може да работат дома одредени ракотворби или почнале со нешто, имаат идеја, а немаат храброст. Ние сме буквално тука да им бистрасираме патот. Денес има многу фондови, има можности. Општина Охрид е тука, морам да кажам, за сите овие процеси отворена за соработка и сметам дека женското предприемништво сега ќе стане многу полесно да зачекорите внатри. Не морате ништо веќе да кршите, мислам дека патот е истрасиран. За мене Охрид е мојот дом, мојата среќа, мојата радост, мојот живот. Морам да кажам дека го паметам од детството, ливади, реки, поточиња, езерото беше малечко море за мене. Се сеќавате сите пешки одевме на плажа и ги знаевме секој камчиња, мислам, од пристаниште до Горица Трета до Свети Стефан, што се случува. А сега да ви кажам, за мене моментално Охрид е град каде што сите го препознаваат како бренд. Се враќам од една турнеја низ Србија, каде сите ќе каже од кој град се. Јас кога ќе кажам Охрид, луѓето вниманието толку многу му го привлекував. Не само што е бисер, не само што е втора Ерусалим, не само што многу култури и цивилизации живееле тука, но тоа се чувствува, да ви кажам. Мојот брат е во Австралија и мислам дека секое стапнување на ова тло, секогаш се чувствува болката, кога сте на Запад. Имам многу пријатели на Запад, Америка, Канада и сите тоа го имаме. Но мислам дека чувството што го дава Охрид и љубовта и преградката негова е тука. На конференцијата за жена на 21 век, кога кажав дека луѓето градат хотели, велнес, спа, градат светови како Дубај, вештачки. Јас кажав само мојот кревет го земам, ќе го однесам на село, ќе направам велнес оаза, терапија со сено. Ќе одам на езеро, ќе направам со охридска трска оаза. Ќе одам во охридските винари, ќе направам терапии со вино. Не морате ништо да креирате. Буквално Охрид е сам искреиран. Си има свој печат, свое значење. Јас да ви кажам, имав многу понуди странство и да одам и да работам. Мислам дека без таа енергија од Охрид, без овој велнес и спа што јас го сакам да прерасни во огромен велнес и спа и да привлечи туристи. Тој така си ги има туристите. Авантуризмот, хедонизмот во Охрид може да го почувствуваат само луѓе што знаат и умеат да живеат.